заради тоа што оваа дискусија и покажа на целата македонска јавност дека мувата не била на капата, него дека била на СЈО. И дека СЈО била болката. И дека тука е причината за долгите дискусии, за блокираното собрание, за изолираната Македонија, каде што сакате сите нас да не турнете. Меѓутоа, тоа е ваш проблем. И ве молиме вашиот проблем да не го префрлате на сметка на Македонија. Оти Македонија не печалела кога сте ги договарале тендерите. Македонија не печалела ни кога сте ги договарали изборните кражби. Македонија не печалела кога сте ги товарале новите гласачи од Пустец. Тоа е дискусија која на друго место ќе ја водите и ве молам да не ја узурпирате седницата за тоа. Собраниският деловник е многу јасен. И тој вели дека претресот трае додека не се исцрпи листата. Ајде да ве прашам колку пати точка на дневен ред и цела седница биле времено затворени од страна на Велјановски, дискусијата завршена и на таа седница тој никогаш не се вратил. И си седеле овие списоци овде, и седеле и овие пријавени за реплика. Се смеете заради тоа што немате аргументи, затоа што вие се сеќавате како тоа се случувало. Да, овдека се смее Илија Димовски, кој тврдеше дека ние кога сме дискутирали, никој не дофрлал. Фала Илија. Фала Илија. Значи, дискусијата која што сега е во тек, нема да биде прекината. Ке трае. Ама тогаш нема да имате интерес да блокирате. Единствениот интерес за блокирање на оваа седница е да продолжите незаконски и антиуставно да бидете на власт. Толку е. Зошто? Не за да се заштитите од криминалот, за жал. За да продолжите со криминалот. Погледнете на Биро на јавни набавки секој дневно колку нови тендери незаконски се распишуваат и се одлучуваат. И за да нив ги продолжиме, вие овдека треба и Собранијево и Македонија да ја држите во заложништво. Затоа не е наш проблем ако Груевски, како му велеше на Миле, колку предлагаш, пет на целото, ви текнува на таа снимка, зависи колку ќе биде, помеѓу 15 и 18 на милиони, мисли и тоа евра. Колку процент збореше таму или зборуваше за точна бројка? И сега тоа, јас сум крива. Овие се криви. Македонските граѓани се криви. Чујте, една снимка. Антонио, и тебе ти има на снимките. Како голем патриот те има. И затоа си нервозен. И затоа дофрлаш. Ама сакам едно нешто да ви кажу. Благодарам. Оваа битка не е битка за вашата слобода. Благодарам, благодарам. Оваа битка не е битка за слобода на вашите први луѓе кои повторно ги нема. Господи, ова е битка Македонија малку да здивне од вашите бесконечни крадења и вашите бесконечни лажења.